Помини ако можеш. Ова е коментарот на жителите од улицата Широк дол. Без малку секој пазарен ден, кога задолжително најкористениот премин од дома до градот им е блокиран од безобразно паркирани возачи. Собствениците на скапи автомобили во обид да избегнат плаќање на 20 денари паркинг на пазарот оставаат празни места таму, а им го невозможуваат или отежнуваат движењето на пешаците, претежно возрастни луѓе кои тешко одат и порамно, а сега се принудни да прескокнуваат дзиччиња.